Привршуваат подготовките за претседателските избори, општинските комисии го очекуваат доверливиот материјал. Општинска изборна комисија Штип веќе работи според дадениот роковник од државна, така што може да кажеме 75 беа пријавени болни и немоќни, со помош на лекар кој читаше вчера, некна во понеделник, беа одобрени 60, 15 одбиени, редени комплетна документација според правилникот од Државна изборна комисија. Доверливиот сѐ уште не е стасан, така да до петок, со петок е последен ден, што мора да стасан. Доверливиот материјал го носи најважниот или најглавниот дел, тоа е кочанот или гласачките ливчиња и избирачкиот список. Списокот од посебен избирачки список, список на сите граѓани кои што се полнолетни, имаат лична карта во општина Штип и се должни да гласаат. Денеска на полноќ истекува и рокот во кој избирачите кои на денот на гласањето се наоѓаат на издржување мерка куќен притвор можат да се пријават до општинските изборни комисии. Притворениците, како и болните и изнемоштени лица, внатрешно раселените и лица кои се наоѓаат во казнено-поправните установи, гласаат на 20 април, ден пред одржување на изборите. На ниво на регион се пријавени 540 болни и изнемоштени лица.